Нема болест африканска чума кај дивите свиње на Шарпланина, кои биле застрелани согласно договор со ловечки друштва, со цел да се намали опасноста од ширење на таа болест на заштитеното планинско подрачје. Од јавната установа Национален парк Шарпланина подсетува дека ловот таму е целосно забранет, а договорот со ловечките друштва за така наречен санитарен лов се однесува само за одреден период со цел елиминирање на болеста. Имено на 31 јануари истече важноста на решението и договорите за соработка кои јавната установа Национален парк Шарпланина ги склучи со ловичките друштва Кучи Баба, Шкипонја и Шарит, Шарпланина и Љуботен со цел преземање мерки во однос на појавата на африканската чума кај свињите. Договорите беа склучени врз основа на решението за одобрување на ловење на дивеч под заштита и преземени мерки од Агенцијата за храна и ветеринарство. Во однос на појавата на африканска чума кај свињите донесено од Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство од 30 август 2022 година и решението на АХВ за контролни и заштитни мерки во однос на болеста африканска чума кај свињите од 3 август лани и измените и дополнувањата на ова решение. Врз основа на ова решение пак на територија на Националниот парк Шарпланина биле одстрелани 13 диви свиња, а според резултатите добиени од анализите од Агенцијата за храна и ветеринарство. Болеста не е детектирана, информираат од Националниот парк Шарпланина. Инаку на подрачјето на Националниот парк, освен забранет лов на диви животни, забрането е и движење на лица со пушка и други средства за лов. Непочитувањето и прекршувањето на законите и правилата ќе биде санкционирано согласно позитивните законски прописи, порачуваат од Националниот парк Шарпланина, додека пак незаконит лов е казнив по член 228 од Казнениот законник на Македонија.